Основецот Васе Стоименовски е првиот пинг-понгар од Виница кој ќе биде стипендиран од страна на Агенцијата за млади и спорт. Повеќекратните резултати на државните првенства во Македонија му обезбедија и пласман на Балканското првенство во Црна Гора. Васе Стоименовски со второто место на државното поединечно првенство во Куманово, кое се одржа кон крајот на март, обезбеди членство во македонската репрезентација за пионери и обезбеди учество на Балканското првенство во Црна Гора, а и првиот добитник на стипендија од Агенцијата за млади и спорт кој ќе ја зема последната година, изјави Сашко Милев, претседател на клубот Винспин. Васе е задоволен од резултатите кои дојдоа после интензивните секојдневни тренинзи. После 2,5 до 3 години со напорни тренинзи, тоа е многу голем успех за мене, за што посебна благодарност должам на тренерот Филимон Поп Михајлов од Кочани. Учеството на Балканското првенство е голем предизвик за мене, а дополнителна сатисфакција е и добиената стипендија, истакна Стоименовски. Инаку пинг-понг клубот, чиј основач е Сашко Милев, работи веќе трета година, но зад себе има квалитетни резултати кои се должат пред се на упорноста на Милев, како и поддршката од неколку приватни спонзори и општината. Од последното државно првенство во Куманово се вратија со два медали: сребрен медал за Васил Стоименовски и златен медал во двојки за Леонид Гошев и Стоименовски. Деновиве младите членови на клубот се подготвуваат за учество на државното младинско првенство, кое ќе се одржи во Штип, каде се надеваат на висок пласман.